За време на промоцијата на новата машина за пресадување на дрвја, градоначалникот на Скопје Коце Трајановски рече дека Скопје се шири и поради тоа треба да се изградат нови патишта за нормализирање на сообраќајот. Тој ги отфрли сите обвинувања за уништување на зеленилото на град Скопје. Онаму кај што ќе треба да согласно на генералните и деталните урбанистички планови да пробиваме улици, ние тоа ќе го правиме. Притоа ќе гледаме да во најмала можност бидат дрвјата исечени, туку сите оние дрва да бидат пресадени на соодветната локација. Значи Скопје мора да се движи. Значи мора да има проток, има сообраќајници. Значи мора да живее, мора да се прават парк. За сечата на дрвјата се организирани за дебати. Сдруженијата за заштита на животната средина често реагираат. Од партијата Дом вела дека е потребен закон сличен на австрискиот и германскиот за регулирање на оваа прашање. Не смее да се сече ниедно дрво кое што постои. Тоа токму го баравме со нашиот закон за зеленило, кој што го правевме по примерот на Германија и на Австрија. За тој закон 5 години се бориме, многу пати договаравме, многу пати ветувања добивавме дека ќе се донесе, ништо тоа. 3 пати ми беше одбиван во парламентот од мнозинството. Меѓу другото, Поповска бара закон кој ќе предвидува зеленило 25 квадратни метри, зеленило за секој жител. Дом на овој начин бара, како што велат, да престане урбанистичкиот хаос со цел да се заштити животната средина.